Може слободно да се констатира дека меѓусебната деловна соработка меѓу странските и домашните компании не е на задоволително ниво, но простор за унапредување на соработката се уште постои и потенцијалите не се докрај искористени. За да се случи тоа, потребна е комуникација и волја за соработка, а клучниот бенефит од таквата соработка е двостран и значителен. Ова на пресконференција во Стопанската комора на Македонија го истакна Ирена Јакимовска, подпредседател на Советот на странските инвеститори, при што ги презентираше и потенцијалите за унапредување на соработката меѓу странските инвеститори и домашните компании во Република Македонија, а при тоа ги најави предстојниот бизнис форум и деловни средби за нивно директно поврзување. Согласно анализата на ефектите од новите извозно ориентирани компании во домашната економија на Народната банка на Република Македонија, износот на вкупните набавки на компаниите од индустриските зони од субјекти на домашниот пазар во 2014 и 2015 година изнесуваат околу 45 милиони евра, додека во 2016 година износот е близу 33 милиони евра. Од целиот годишен извоз на Македонија, минатата 2016 година, преку 40% се производи кои се произведени во слободните економски зони. Дури половина од извозот на Македонија во 2016 година се прави со 10 производи, од кои 7 се произведуваат во фабриките во слободните економски зони. Доколку продолжи трендот од првите 5 месеци од 2017 година, кој се должи на европската побарувачка и зголемување на капацитетите на компаниите присутни во слободните зони, извозот од зоните до крајот на 2017 година ќе достигне приближно 2 милиарди евра. Странските компании сепак сакаат да набавуваат одредена стока и услуги под одредени стандарди на квалитет и спецификации кои што треба да им се остварат се со цел за да може да се пласира таа иста роба на европските пазари. Од тие причини ние одлучивме тоа разлика, тој гап кој што постои помеѓу домашните и странските инвестиции да го споиме на првична средба која што ќе биде иницирана и организирана во вид на бизнис форум и биту средби која ќе биде организирана во петок на 30 во просториите на Holiday Inn со почеток од Александар Палас, се извинувам. Според Јакимовска, првиот чекор е воспоставување комуникација, да се слушнат потребите и барањата на странските компании, како и да се презентираат можностите и понудите на домашните. Со зголемената соработка, нашите компании ќе можат да конкурираат и за работа со други странски компании од регионот. Јакимовска истакна дека за странските инвеститори секогаш е од голем интерес да најдат добавувачи на локално ниво кои би ги задоволиле нивните потреби наместо да увезуваат од други земји. Локалните добавувачи се посигурни, пофлексибилни и побрзо се приспособуваат на барањата на странските партнери. Домашните компании имаат корист од соработката бидејќи на некој начин и ги согледуваат стандардите кои се потребни за извоз во европските и во други земји и по одреден период ќе можат да соработуваат не само со овие странски компании, туку директно да извезуваат на европските пазари со зголемување на сопствениот квалитет на производите, стандардите, начинот на организација и слично.